Минатата година се обидов да покажам и да докажам посветеност кон едно право што е меѓу најважните, правото на здрава животна средина, меѓутоа, за жал, и најзапоставените. Ако сме ние по ковид-19 најцрвената или единствената црвена точка во Европа, како знак за тревога, тогаш со месеци бевме во врвот на најзагадените земји. Знам дека во оваа прекрасна населба некогаш, далеку од тоа дека има во секоја општина зеленило, 30% застапеност, како што ние предвидуваме во програмата. Знам дека ја бетонираа општината, знам дека ги исекоа дрвата, меѓутоа, кога реков дека се работи за право на живот, мислам дека крајно време е ние дури и во Уставот да внесеме поголеми гаранции за ова. Едно чудо зелени спогодби потпишавме со претседателот Пендаровски, не сум го чула да прозбори нешто за опасноста по зеленилото. Дури, знаете, конкуриравме за најзелен град. Не ми беше пријатно во Страсбур да ме прашуваат дали сериозно сме конкурирале за најзелена престолнина. Од зеленилото се чини дека остана само она пред кај плоштадот, меѓутоа, мислам дека населбата која што беше проектирана како комбинација меѓу зелено и меѓу живеалишта, одамна не е тоа. Го имате моето ветување дека еден од главните приоритети наши ќе биде заштитата на човековата средина.